Сосема кусо, бидејќи времето на дозволи 3 минути, и јас само на почетокот ќе кажам дека она што господата четите големи партии не може да направи со месеци, ние за 3 минути треба да каже мислење, мислам дека тоа е абсурд и тоа е очигледно играње со и мајтап со резонот и мозокот на луѓето. И од тука може да гледаме дека како не престава нашата власт нас помалите партии. Јас сум доаѓам од една етничка партија, представник на турците, парламентарна партија, и ние во континуитет укажувавме на последиците и недоследност на власта и она што прави власта во цело време. Не се слушаше, сме блокирани од сите страни, новините не кажуваат, не викат на разговори, било какви организации, се се сведува на силата на мокта, силата на бројките, силата на тоа што ќе кажат големите бројки. Само ќе ви кажам една работа. Ние не сме помали партии. Ние сме представници на помалобројни заедници во Македонија. Турска заедница не е мала заедница, е помалобројна заедница. Бидејќи по уставот, ние сме дел од народот некаде го има. И затоа, тие соодноси, релации, помали, поголеми, може релативно бидеме, ако може ВМРО ДПМН да биде представена во Европа со партија која има со милиони членови, а нас со 10.000 да биде дека сме ние мали, тоа е нека им служи на чест. Оно што сакам да кажам, дека најповеќе, нашто Источна Македонија и од Домино да видиме дека на големо вика од турското мало циганите ќе ги влечеме за уши, значи двете заедници од Седен Шамбар не тепа на тој начин, видиме дека колку вредиме кај нив, не вредиме ништо. На ваквите собери, ве молам, во еднина, треба сите секојаш континуирано да видиме заедно, да дадеме мислење. Јас овој момент не сум спремен да дадам мислење, моје мислење, бидејќи јас ко партија сум припадник на коалиција, опозиционна коалиција на чело со СДСМ, и во континуитет ние со Таноци сме делегирале представот заедно да каже во наше име, и јас моето мислење ќе кажам во на тој состанок, бидејќи апсолутно сметам дека овој момент ниеден во Македонија не знае што ќе случи денеска, утре, заутре. Дека работава не е добра, не е добра. Дека иде во погрешен правец, иде во погрешен правец, но другари, пријатели, сите сме ние криви за таа работа. Ке кажам две работи и со тоа ќе завршам. Дали втора година бе потпредседател на Државна пописна комисија. Е, има храброст да издадам да кажам дека овој попис не го признаа да што бе фалсификат, се закјуте, никој ништо не кажа. Се заборави ја работи. 2008 година бе министр влада на Груевски. Ја напушти владата, може да останам. Кажав за некој работи дека не е во работи, се смее. Тоа беше добро. Кажа што викаат народното, не се смее на комшијата, ќе дојде на главата. И очигледно дека доаѓа, мислам дека овие работи се добри што вие организирате, но треба тоа да се случи во континуитет, да се ослободиме, и се согласувам со Павле Таренов дека председателите треба да дадат оставки и да идат надар, но јас предложив пред 8 месеци, ама тоа никој не го прибележи, дека Македонија нема иднина со национални партии. Македонија има иднина со идеолошки партии. Ама прво треба да направат поголемите партии чекор од заедниците, па после јас сум спремен кој една партија од заедниците да бидам дел од една идеолошка партија за добробит на Македонија и да не забораваме. Македонија е и мојата татковина и не може поради мојата помалобројност да бидам игнориран, не прашуван или едноставно во сите тие токови да бидам фрлен во маргините, а да бидам само декор. Јас не прифаќам, партијата не прифаќа да биде декор. Ако дојдат на избори, да не идеме на избори, нема да идеме на избори, но ќе бараме секогаш избори да бидат чисти, мојот глас да вреди еден глас, и тоа е вреден за оваа држава. Благодарам.